Што треба? Сакам да знам за контрацепција. Една од поважните одлуки поврзани со сексуалното здравје е семејното планирање, односно одбирањето на контрацептивен метод кој е соодветен за твојата ситуација и стил на живот. Семејното планирање не придонесува за намалување на плодноста или на наталитетот на државата. Напротив, придонесува за зајакнување на девојките и жените, но и на момчињата и мажите, кои на овој начин можат да донесат свесна одлука за тоа дали се подготвени да имаат деца, кога и колку и на кое временско расстојание. Пристапот до контрацепција им овозможува, особено на девојчињата и жените, да ја планираат бременоста, за да не биде непланирана или непосакувана. Во оваа брошура ќе најдеш информации за тоа како да се заштитиш од непланирана бременост, како да се заштитиш од сексуално преносливи инфекции, што треба да знаеш пред да го одбереш контрацептивниот метод, каде може да се земе или купи контрацепција. Што е контрацепција? Терминот контрацепција се однесува на различни методи или средства кои се користат за да се заштитиме од непланирана бременост. Има повеќе методи кои се достапни кај нас и во светот. Како да знам кој контрацептив мене ќе ми одговара? Кого да прашам за да знам што да изберам? Советувањето за контрацепција може да го прави гинеколог, семеен или матичен лекар на кој можеш да му се обратиш за да добиеш детални информации и за да може да направи проценка дали одредено контрацептивно средство е соодветно за тебе. Работи кои треба да ги имаш на ум. Следните работи можат да бидат од корист кога размислуваш за дали да користиш контрацептивен метод. Разговор со стручно лице. За твојот избор за контрацепција можеш да дискутираш со твојот семеен лекар, твојот матичен гинеколог, доколку го имаш, или да се обратиш во еден од младинските центри «Сакам да знам» на Хера. Може би ќе треба да пробаш неколку различни методи на контрацепција додека да го најдеш соодветниот за тебе. Избор. Не сите контрацептивни методи се соодветни за секого, иако начелно повеќето луѓе можат безбедно да ги користат повеќето контрацептивни методи. Разговор со партнерот или партнерката. Разговарај со партнерот или партнерката за користење на контрацепција пред да имате сексуални односи, доколку е тоа возможно. Двојна заштита. Користењето на така наречената двојна заштита. Кондоми, заедно со друг метод на контрацепција, е најдобра заштита и од непланирана бременост и од сексуално преносливи инфекции. Плодност. Добар дел од девојките и жените не знаат во кој дел од менструалниот циклус се најплодни, тоест имаат најголема веројатност да забременат. Повеќето девојки или жени имаат овулација, тоест ослободуваат јајна клетка секој месец, 12 до 16 дена пред менструалното крварење. Периодот околу овулацијата е најплодниот период од менструалниот циклус. За повеќето жени овој период варира од месец до месец. Колку долго трае периодот во кој може да забременат, зависи од многу надворешни фактори кои не секогаш може да се контролираат. Пример: стрес, прекумерен физички напор, патување, болест. Кај девојки и жени кои имаат циклус на секои 28 дена, овулацијата обично настанува околу 14-тиот ден. Јајната клетка, која се ослободува, обично живее 12 до 24 часа. Сперматозоидите, машките полови клетки, можат да живеат во телото на жената 5 до 7 дена, што значи дека периодот во кој теоретски може да се забремени е меѓу 7 до 10 ден, тоест периодот на плодни денови. Кај повеќето девојки и жени, должината на менструалниот циклус варира секој месец, па поради тоа е потешко да се утврдат плодните денови. Доколку имаш сексуални односи или интимен сексуален контакт, при кој спермата дошла во контакт
со гениталната регија на жената, може да забремениш. Ова е особено точно за плодните денови од менструалниот циклус, но може да се случи и во другите денови од менструалниот циклус со многу помала веројатност. Кондоми. Постојат два типа на кондоми. Машки, односно надворешни, и женски, односно внатрешни. Како функционираат? Кондомите штитат од непланирана бременост, така што механички ги спречуваат сперматозоидите да стигнат до јајната клетка и да ја оплодат. Машкиот кондом се поставува врз пенисот во ерекција пред почетокот на сексуалниот однос. Машкиот кондом е достапен кај нас. Женскиот кондом се поставува во вагината. Овој тип на кондом не е достапен кај нас. Ефикасност. Машки кондом 98% ефикасен кога се користи правилно и при секој сексуален контакт. 82% ефикасен кога не се користи правилно. Женски кондом 95% ефикасен кога се користи правилно и при секој сексуален контакт. 79% ефикасен кога не се користи правилно. Предности. Машки кондом штити од сексуални преносливи инфекции, може да се набави на многу места, во аптеки, маркети, младински центри. Нема потреба од консултација со лекар или здравствен работник. Женски кондом штити од сексуално преносливи инфекции, може да се набави на многу места, во аптеки, маркети, младински центри. Во нашата земја не е достапен. Нема потреба од консултација со лекар или здравствен работник. Не е направен од латекс и може да го користат лица кои се чувствителни на латекс. Недостатоци. Машки кондом. За една употреба, мора да се стави правилно пред почетокот на каков било сексуален контакт. Спермицидите од кондомот или латексот може да предизвикаат иритација на кожата кај мал дел од корисниците. Може да се скине или лизне ако не се користи правилно. Женски кондом. За една употреба. Мора да се стави правилно пред почетокот на каков било сексуален контакт. При сексуалниот однос мора да се внимава пенисот да влегува во кондомот, а не покрај кондомот. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Кондомите се широко достапни во аптеки или во повеќето продавници и не ти треба рецепт за да ги купиш. Кондомите се единственото контрацептивно средство кое ги штити двајцата партнери од сексуално преносливи инфекции. Може да се користат во комбинација со хормонална контрацепција за дополнителна заштита или така наречена двојна заштита. За да бидат ефикасни, двата типа на кондоми мора да се користат правилно и при секој сексуален контакт, за да научиш правилно да ги употребуваш кондомите, потребно е време и вежбање. Женскиот кондом не е достапен во нашата земја. Може да се купи само машкиот кондом. Комбинирана орална контрацепција. Контрацептивни таблети. Како функционира? Овој тип на контрацепција се таблети кои содржат вештачка форма на женските хормони, естроген и прогестерон. И токму затоа истите се комбинирана хормонална контрацепција. Во зависност од производителот, постојат таблети кои се земаат 3 недели со 7 дена пауза и таблети кои се земаат без пауза. Вториот вид на таблети во пакувањето содржат таблети кои не се активни, т.е. не содржат хормони, така наречени плацебо таблети. Комбинираните орални контрацептиви штитат од непланирана бременост, така што спречуваат да се ослободи јајната клетка, односно овулација. Ефикасност. 99% ефикасни кога се користат на правилен начин. Се зема таблета секој ден во исто време. 91% ефикасни
кога не се користат правилно. Предности. Го регулираат менструалниот циклус. Ке имаш редовни менструации на 28 дена. Менструалното крварење вообичаено е пократко и пооскудно, со помалку перименструални грчеви. Го намалуваат ризикот од појава на одредени форми на рак на женските генитални органи. Ја намалуваат појавата на акни. Дозволуваат спонтаност при сексуалниот однос. Лесно се прекинуваат доколку сакате да забремените. Недостатоци. Не штитат од сексуално преносливи инфекции. Треба да се земаат секој ден во приближно исто време за да се обезбеди стабилна контрацепција на хормоните во телото. Може да имаат благи, несакани ефекти. Проблеми со стомакот, чувствителност на дојките, оскудно крварење меѓу циклуси или главоболки. Особено во првите неколку месеци од употребата. Дел од жените може да имаат состојби поради кои не можат или не смеат да ги употребуваат овие контрацептиви. Пример, жени кои пушат и се постари од 35 години. Жени кои имаат покачен крвен притисок поради ризик од формирање на тромб, згрутчување на крвта во крвните садови. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Комбинираните орални контрацептиви може да се набават од аптека исклучиво со лекарски рецепт. Рецепт за контрацепција може да ти даде матичниот гинеколог или семејниот лекар. Ефикасноста на методот може да се намали доколку повреќаш или имаш диареја или доколку пропуштиш да земеш таблета во одреденото време. Овој метод не штити од сексуално преносливи инфекции. Инјектибилна хормонална контрацепција. Контрацептивни инјекции. Како функционира? Контрацептивните инјекции содржат вештачка форма на женскиот хормон прогестерон и се примаат еднаш на секои 12 недели. Контрацептивните инјекции штитат од непланирана бременост, така што го блокираат ослободувањето на јајната клетка. Ефикасност. 99% ефикасност кога се користи правилно. 94% ефикасност кога не се користи правилно, т.е. кога нема да ја примиш инекцијата во планираниот временски интервал. Предности. Една интрамускулна инекција дава заштита 12 недели. Штитат од непланирана бременост веднаш, доколку инекцијата се прими во првите 5 дена од менструалниот циклус. Само ти знаеш дека користиш контрацептивен метод. Дозволува спонтаност при сексуалниот однос. Ја намалуваат должината и обилноста на менструалното крварење, а дел од жените може и воопшто да немаат крварење. Може да ги користат и жени кои не можат да користат контрацептиви со естроген. Пример, жени кои пушат и се постари од 35 години, жени со покачен крвен притисок, како и жени кои дојат. Недостатоци. Не штитат од сексуално преносливи инфекции. Може да имаат несакани ефекти, како комплетен изостанок на менструално крварење или нередовни менструации, покачување на телесната тежина, чувствителност на дојките, промени во расположението и главоболки, особено во првите недели од употребата. По прекинот на употребата, плодноста побавно се враќа, т.е. може да бидат потребни неколку месеци за да се воспостави нормално ослободување на јајните клетки. Дел од несаканите ефекти може да траат и до неколку месеци по последната инекција. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Инекцијата треба да ја примиш од лекар или медицинска сестра. Методот е корисен за жени кои не можат редовно да земаат контрацептивни таблети. Не е соодветен метод на контрацепција доколку планираш бременост во следната година. Жени кои имаат зголемен ризик од остеопороза, ослабување на коските, не може да го користат овој метод на долг рок. Кај нас во земјата не може да се купат, иако се регистрирани. Спирала. Како функционира?
Бакарната спирала е мала пластична направа, обложена со бакар, која се става во внатрешноста на матката. Бакарот е отровен за сперматозоидите и за јајната клетка. Бакарната спирала штити од непланирана бременост на три начини. Механички ја спречува јајната клетка да стигне до шуплината на матката. Ги оштетува сперматозоидите и јајната клетка, поради што не може да дојде до оплодување на јајната клетка. Предизвикува благо воспаление на слузницата на матката, поради што јајната клетка не може да се вгнезди во матката. Ефикасност. Овој метод е многу ефикасен, над 99%. Предности. Не бара дополнителен ангажман од корисничката. Плодноста се враќа веднаш по отстранувањето на спиралата. Може да се користи најрано 6 недели по породувањето. Дозволува спонтаност при сексуалниот однос. Може да ја користат жени кои не можат да користат хормонална контрацепција и доилки. Спиралата се менува на неколку години, меѓу 5 и 10 години, во зависност од производителот, без да изгуби од ефикасноста. Недостатоци. Не штити од сексуално преносливи инфекции. Можно е да испадне од матката. Најчесто се случува во првите неколку дена по апликацијата. Може да предизвика пообилни и подолготрајни менструации и да ги потенцира менструалните грчеви кај некои жени. Има многу мала веројатност за оштетување на матката при апликацијата. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Спиралата штити од непланирана бременост веднаш по апликацијата и може да остане во матката 5 до 10 години, без потреба од менување, во зависност од видот на производителот. Спиралата може да ја аплицира само специјалист-гинеколог. Хормонска спирала. Како функционира? Хормонската спирала е мала пластична направа која се внесува во шуплината на матката каде што ослободува мали концентрации на вештачка верзија на женскиот хормон прогестерон. Хормонската спирала штити од непланирана бременост на два начини. Прво, механички спречува јајната клетка да стигне до шуплината на матката и второ, го невозможува вгнездувањето на оплодената јајна клетка во матката. Ефикасност. Овој метод е многу ефикасен, над 99%. Предности. Не бара дополнителен ангажман од корисничката. Плодноста се враќа веднаш по отстранувањето на спиралата. Може да се користи најрано 6 недели по породувањето. Дозволува спонтаност при сексуален однос. Ги намалува време траењето и количината на менструално крварење, поради што е погодна за жени со пообилни менструални крварења. Недостатоци. Не штити од сексуално преносливи информации. Можно е да се оштети матката при апликацијата. Малку веројатно. Можно е да испадне од матката. Најчесто се случува во првите неколку дена по апликацијата. Може да предизвика појава на нередовни менструации и мал дел од жените може да почувствуваат несакани ефекти од хормоните, пример покачување на телесната тежина и чувствителност на дојките. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Спиралата штити од непланирана бременост веднаш по апликацијата и може да остане во матката 3 до 5 години без потреба за менување, во зависност од видот и производителот. Спиралата може да ја аплицира само специјалист-гинеколог. ИТНА – посткоитална контрацепција. Доколку си имал или имала односи без заштита или контрацептивен метод кој си го користел, а потфрлил, постои ризик од непланирана бременост. ИТНАТА контрацепција или уште позната и како посткоитална, т.е. контрацепција која се користи по незаштитен однос – е резервен метод на контрацепција. Вообичаено се користи доколку сакаш да се избегне непланирана бременост во случај кога си имал секс без заштита
или кога одбраниот метод на контрацепција потврлил. Например, кондомот се лизнал или се скинал, или си заборавила да земеш контрацептивна таблета навреме. Итната контрацепција може да се искористи најдоцна 3 до 5 дена, во зависност од видот, по незаштитениот сексуален однос, но е поефикасна доколку се земе порано. Како функционира? Најчесто итната контрацепција е една таблета која, откако ќе се испие, штити од бременост на следниве начини. Го блокира ослободувањето на јајната клетка, ја прави слуста на матката погуста, со што спречува да дојде до контакт помеѓу сперматозоидите и јајната клетка, а со тоа се спречува и оплодувањето. Го отежнува вгнездувањето на оплодената јајна клетка во шуплината на матката. Ефикасност. 95% ефикасност доколку се земе во првите 24 часа. Ефикасноста опаѓа со зголемување на интервалот на земање. До 61% доколку се земе 72 часа по незаштитениот однос. Предности. Овозможува дополнителна заштита во случај кога примарниот метод на контрацепција потврлил. Недостатоци. Не штити од сексуално преносливи инфекции. Потребен е лекарски рецепт. Може да има несакани ефекти како гадење, проблеми со стомакот, малаксаност, главоболка или оскудно генитално крварење. Може да има помала ефикасност кај жени со телесна тежина повисока од 80 кг. Факти за итната контрацепција. Може да ја користат жени на која било возраст. Итната контрацепција не е соодветен метод на контрацепција за редовна употреба и не штити од непланирана бременост кај сите жени. Постојат други подобри и поефикасни методи за редовна употреба. Нема ограничување на тоа колку пати во животот може да се земе таблета за итна контрацепција. Итната контрацепција не предизвикува неплодност. Доколку веќе си бремена, итната контрацепција нема никаков ефект врз постоечката бременост. Освен модерната контрацепција за која зборувавме досега, постојат и традиционални методи за кои може да прочитате во продолжение. Традиционалните методи се помалку успешни методи за заштита од непланирана бременост. Традиционалните методи не штитат од сексуално преносливите инфекции. Токму поради тоа би требало да се користат модерните контрацептивни средства. Метод на лактациска аменореја – контрацепција за време на доење. Како функционира? Методот на лактациска аменореја се базира на фактот дека кога жената дои, нема менструација. Во основа методот штити од непланирана бременост доколку се исполнети следните два услови. Жената ексклузивно дои, т.е. бебето не се храни со млечна формула или цврста храна, или бебето е помало од 6 месеци, жената рече си ексклузивно дои и нема добиено менструација по породувањето. Ефикасност. Доколку се исполнети условите, ефикасноста е 98% во првите 6 месеци по породувањето, но вообичаено ефикасноста е поблиску до 75%. Предности. Нема потреба од консултација со лекар или здравствен работник. Употребата не е врзана со трошок и посебни средства. Нема несакани ефекти. Прифатлив метод за сите религиозни и културни заедници. Недостатоци. Бара комплетна посветеност на доење. Не штити од сексуално преносливи инфекции. Што треба да знаеш пред да го одбереш методот? Плодноста се враќа веднаш по прекинувањето на методот, и ефикасноста на методот се намалува со намалување на доењето. Пример кај доенчиња кои се дохрануваат со формула или кај кои се воведува цврста храна. Метод базиран на плодни денови. Како функционира? Методот базиран на плодни денови е метод кој кажува во кои денови од менструалниот циклус постои мала или помала веројатност да забремениш. Постојат повеќе методи за одредување на плодните денови.
календарски метод базиран на должината на менструалниот циклус, мерење на базалната телесна температура, проверување на цервикалната слуз. Методот штити од непланирана бременост така што во неплодните денови шансата за забременување е мала. Во плодните денови шансата за забременување е висока, па поради тоа треба да се користи друг метод на контрацепција или да се абстинира од сексуални односи. Ефикасност. При идеална употреба ефикасноста е 99%, но при вообичаена употреба ефикасноста е 78%. Предности. Нема потреба од консултација со лекар или здравствен работник. Употребата не е врзана со трошок и посебни средства. Нема несакани ефекти и може да се користи и за планирање на бременост. Недостатоци. Не штити од сексуално преносливи инфекции. Во плодните денови треба да се абстинира од сексуални односи или да се користи друг тип на контрацепција. Што треба да знаеш пред да го одбереш овој метод? Бара многу време и посветеност од корисничката, дневни мерења на температура, водење дневник. Користењето на повеќе методи за одредување на плодните денови, например, базална температура и календар, ја зголемува ефикасноста на методот. Ефикасноста се намалува доколку менструалниот циклус е нередовен или помалку предвидлив, пример, по абортус или породување, за време на доење или во период пред менопаузата. Врз плодните денови можат да влијат и надворешни фактори. Стрес, болест, кои не секогаш може да се контролираат. Постојат посебни тестови, лентички како тест за бременост, кои помагаат во одредувањето на плодните денови и ја зголемуваат ефикасноста на методот. Плодноста се враќа веднаш по прекинувањето на методот. Коитус интерруптус, метод на прекинат однос. Како функционира? Методот на прекинат однос е најстариот метод на контрацепција и се сведува на вадење на пенисот од вагината пред да настане ејакулација. Штити од непланирана бременост, затоа што доколку се користи правилно, спречува да дојде до контакт на спермата со гениталниот тракт на жената, а со тоа и до оплодување на јајната клетка. Ефикасност. Доколку се користи правилно и при секој сексуален однос, ефикасноста е 96%. Сепак ефикасноста при вообичаено користење е поблиску до 78%. Предности. Помала веројатност за непланирана бременост во споредба со некористење на каков било метод на контрацепција. Употребата не е врзана со трошок и посебни средства. Нема несакани ефекти. Прифатлив метод за сите религиозни и културни заедници. Недостатоци. Не штити од сексуално преносливи инфекции. Пенисот и предсемената течност може да содржат сперматозоиди од предходен сексуален однос. Што треба да знаеш пред да се одлучиш за овој метод? Бара доверба и посветеност од двајцата партнери. Мажите не секогаш прецизно може да контролираат кога ќе ејакулираат. Ефикасноста ја намалуваат употребата на алкохол или психоделични субстанци кои влијат врз самоконтролата. Голем дел од непланираните бременности, кои потоа може да завршат со абортус, се јавуваат поради поголемата стапка на неуспех на оваа метода во споредба со современите контрацептивни методи. Каде може да земеш или купиш модерна контрацепција? Модерната контрацепција, како што се контрацептивните таблети, итната контрацепција, спиралите и кондомите, се производи кои може да се набават кај нас во аптеките. Кондомите се достапни и во маркетите. Дополнително, за контрацептивните таблети, итната контрацепција и спиралите, потребен е рецепт од гинеколог или општ семеен лекар. Модерната контрацепција, како што се контрацептивни таблети, итна контрацепција, спирали и кондоми,
може бесплатно да ја подигнеш во некој од младинските центри «Сакам да знам» на Хера. Пред да го подигнеш контрацептивот кој е соодветен за тебе, ќе имаш можност да добиеш советување од гинеколог. Советувањето и прегледот од гинекологот, доколку ти е потребен, се исто така бесплатни и доверливи и при тоа не ти е потребна ниту здравствена книжка, ниту здравствено осигурување. Нашите два младински центри за сексуално и репродуктивно здравје «Сакам да знам» се наоѓаат на Водно и во Шутоо Ризари и се отворени секој работен ден. Важно! Младинските центри се отворени за прием, закажување и нудење на услуги, со почитување на протоколот за заштита од COVID-19, задолжително носење на маски, ракавици и дезинфекција на раце. При тоа, Хера ги обезбедува сите заштитни материјали за клиентите. Термин може да се закаже лично во нашите младински центри. Младинскиот центар Водно работи од 11 до 18 часот од понеделник до четврток и од 9 до 16 часот во петок, а младинскиот центар Шутоо Ризари е отворен секој работен ден од 9 до 16 часот. Термин може да се закаже и телефонски – на 02-3176-950, 02-2651-955, како и на телефонскиот број 02-3290-395 и електронски на hera@hera.org.mk.